Наш гостин во студиото е отец Оливер Петровски. Добро утро, добре ни дојдовте. Добро утро на вас, добро утро на сите ваши гледачи. Си поразговаравме малку за гужвата која што ја има, но тоа е нормално. Треба во, ајде да речеме, најдоцна 6 да тргнете или да тргнеме за да не фати гужва. Јас наутро не одам многу низ градот, така што ова беше за мене непријатно изненадување. Така, да се надеваме дека ќе се подобри нешто и во гужвата и во тие прекршоци нели кои што ги има за жал во сообраќајот. Друга е темата за која што ќе зборуваме денеска, голем е поводот. Хуманитарната организација Свети Спас одбележува 10 години од своето постоење. Отец Оливер, кога поминаа 10 години? Па не знам, мене не толку брзо. Не толку брзо, верувам, да. Нели, но ете, благодарение на Бога и на сите оние поддржувачи кои што постојано се покрај нас, на сите тие волонтери кои што постојано даваат буквално све од себе, се надевам дека ете успеавме да несеме малце повеќе радост кај оние луѓе на кои што тоа навистина им беше потребно. Заради тоа што направивме наистина многу акции, помогнавме на многу луѓе. Така. И се надевам дека и понатака ќе можеме да помагаме и да смениме нечи живот, нели со тоа што ќе успееме да внесеме некоја промена на подобро за тие да продолжат самостојно да си живеат. Така, ние додека разговараме си течат фотографии кои што ги најдов на профилот на организацијата Свети Спас. Имаме дел од она што се готви како храна, дел од луѓето кои што помагале, многу години се во прашање. Се сеќавате ли на првиот момент како започна сето ова? Ајде малку да ги потсетиме нашите гледачи. Па да, почна на целата приказна, да наречеме, почна точно 13 декември 2015 година во храмот Свети Спас Драчево, каде што беше оформена хуманитарната организација за помош на драчевските, на луѓето од драчевската парохија, нели? Меѓутоа некако многу брзо се прочу, да кажеме, за самата хуманитарна организација и почна да пристигаат барања не само од Скопје, туку воопшто од цела Македонија. Побаравме благослов нормално од нашиот архиепископ господин Стефан, кој што со радост ја прифати идејата и еве 10 години подоцна успеавме да помогнеме на многу луѓе, градевме куќи, реновиравме куќи, однесовме премногу по куќни облека, веќе не знам јас колку, нека на 20.000 пакети сигурно се поделени, успеавме да отвориме црковна народна кујна која што ете успева секојдневно денес да кажеме да готви преку 200 оброци, 210 оброци кои што се делат буквално секој ден од понеделник до сабота. Не знам, стотици илјади оброци се тоа, значи за овие неколку години колку што постои хуманитарната организација. Помагавме значи во Стајковци, помагавме во Албанија, помагавме во Турција, во Србија, секаде онаму каде што беше потребна нашата помош. Нормално со благослов на архиепископот Охридски Македонски делувавме за да можеме да помогнеме нормално во рамките на нашите можности. Така, јас сум сведок дека беше така, нашата телевизија исто така сведок, бидејќи колку што можеме ги следиме сите ваши действија, ќе кажам, и она што го кажавте, помагате околу оброци, облека, опремување на многу домови. Тоа е навистина за почит, но и тоа е многу напорно, ќе кажам. Иако вие го правите тоа нели со љубов, но не е лесно. Не е лесно. Колку луѓе се вклучени сега во моментов во сето тоа? Бројката веројатно се менувала низ годините. Ако зборуваме за луѓе кои што се волонтери во хуманитарната организација, во моментов имаме 46. Ја знаеме точната бројка затоа што вчера нели ги броевме за да ги поканиме сите нормално нели на годишнината. 46 кои што се постојани волонтери, тоест луѓе кои што се постојано вклучени буквално во сите наши акции, дали во готвењето на храната, дали во поделбата на храната, дали во подготовката на пакетите кои што ги пуштаме секој месец. Бројката ќе кажеме дека не е голема, меѓутоа тоа се луѓе со големи срца кои што навистина сакаат да помагаат. Покрај тие 46 да ги кажеме постојани волонтери кои што се буквално 24 сати со нас, тука можеме да броиме уште стотици кои што доаѓаат повремено и кои што одвојуваат дел од своето време за да може да помогнат и на самата хуманитарна организација, меѓутоа и на луѓето на кои што има потребна таа помош.
Така што имаме волонтери, нели, кои што ја преземат, ги преземат донациите, ги носат до одредени семејства, ги носат до други градови, нели, и така натаму. Така. Не би сакала да зборуваме за некои негативни примери, негативни приказни, нели, но ајде би сакала малку поинаку да го формулирам прашањето. Како луѓето да не доаѓаат со лажни приказни кај вас? Бидејќи знам дека имаше некои такви примери, да се злоупотреби добрината ваша, на луѓето околу вас, мислам дека тоа не е фер. Па сметам дека такви примери се помалку и помалку има во денешно време, од причина што ете ние успеваме да кажеме да го спречиме тоа со барањето на документацијата, да го докажат својот социјален статус, меѓутоа и со тоа што нашите волонтери или лично јас се обидуваме барем да ги посетиме сите семејства за да увидиме реалната состојба. Така. За да видите дали навистина во домот треба нешто, дали навистина не се вработени и слично. Ако не се вработени, се обидуваме да најдеме веднаш вработување. Не може во еден дом каде што има четворица возрастни да не работи ниту еден. Точно. Од секоја сум кажувал и ќе кажувам дека хуманитарната организација постои за да им помогне да застанат на своји нозе. Така. Нели? Не можеме да помагаме бесконечно. Да бидеме реални, нели? Меѓутоа можеме да им помогнеме да застанат на своји нозе со тоа што ќе им понудиме вработување, нели, за самите тие да го заработат својот леп, што се вели. Фалом на Бога, имаме многу среќни приказни каде што сме успеале, нели? Многу тие луѓе денеска ни помагаат. Нели, чим ќе земат плата, ќе земат дел од производите, ќе донесат во хуманитарната организација, нели, не забораваат дека ете ние сме им помогнале тоа што им било најпотребно и знаат дека има уште многу луѓе на кои што им е таква помош потребна. Така е. Нели? Браво. Со тоа ние на некој начин се гордееме, така се зголемува, да кажеме, војската против гладот во Македонија. Така, така. Кажете ми како може да ве најдат, како да искомуницираат со вас, иако повеќето знаат, но да потсетим. Повеќето знаат, да, меѓутоа може да најдат на нашата Facebook страница хуманитарна организација Свети Спас, од црквата Свети Спас Драчево, во нашиот магазин во Драчево, во сите пунктови каде што, нели, секојдневно се доставува храната и нормално на телефонски број на хуманитарната организација. Се доставува храна и облека исто така може да се... Облека во моментов не, заради тоа што имаме навистина доволно. А за жал, како што знаат сите, ние немаме своји простори, просториите ги изнајмуваме. Така што во моментов не сме во можност да изнајмиме дополнителен простор за покуќнини и за облек. Така што се работиме на еден друг начин за покуќнина, значи оние кои што имаат нешто што сака да го подарат, кој што мора да биде во целосно исправна состојба, нормално, нели? Објавуваат на нашата страница. Така. Луѓето се пријуват на кои што тоа им е потребно, нели, потоа ние с нашето возило се одиме го зиеме и го носиме директно кај луѓето, затоа што пак ќе кажам немаме кај да го складираме. Така. Одлично што можете да помогнете и на тој начин и да потсетам дека прославата, главна прослава, нели, ќе се одржи на 13 декември, тоа е сабота во ресторанот Касијана со почеток во 17 часот како едно одбележување на 10 години од вашето постоење. Јас ви честитам уште еднаш од срце. Ви благодарам. И тука сме. Тука сме за се што треба и како екипа, како телевизија, веќе го знаете. Јас се сеќавам првото гостување, значи оние кои што први ја препознаа мисијата на хуманитарната организација беше токму Канал 5. И ако точно се сеќавам, во март 2016 веќе има гостување. Така е. И тоа тука некаде ни беше студиото, така е, да. Нели? И мислам дека можеби и тоа ни помогна за луѓето да дознаат повеќе за самата хуманитарна организација и да се вклучат во истата. Така што ви благодариме за тоа. Секако.